Јао, добро дојдовте во влогот каде што денеска направивме проблем у Драчево. Ја не го организирам. Не, лупај да кола. Пробам да направам таймлепс. И нормално, како што е насловот, го славиме од 21. роденден. Уживајте. Кај сте ве, дечки мои, дали сте добри, дали сте дечки и девојки у ствари? Значи, пред да дојме во роденденскиот влог, сакав да ви кажам некои ствари. Почнувајќи од моето присуство, односно мојата посета во Драчево, пред неколку дена, значи нема врска, бевме договорени со друштво да се видиме таму. И седнуваме таму кафич, бла бла бла, и доаѓа едно, второ, трето, 20 дете се слика, викам, дечки, само да испиеме кафе, почекајте надвор. И ќе завршиме, ги скочиме, ќе се сликнеме, да не биде се стани сликни, стани сликни, добро. И за сад, два, доаѓаме на џерот на кафичот и ми вика, пријател, ми доаѓаат веќе луѓе во кафичов, а надвор малце има гужвичка. Те молам, излези, сликни се, пошто стварно многу гужва има, треба да се тргнат. Викам, ама сакавме, добро, ајде, ако толку мора, ќе се тргне. И добро, плаќаме сметка, искачам, што да видам. Цело Драчево е, нема проблем. Брате, става маска, ја лепам до уста. И викам, луѓе, луѓе, значи не можев да ве надвикнам, погласни бевте од мене. О, нема шанси, нема шанси, стоја ова. Ја поиша вас, стоја ова. Ја не организирам ова, ова само се собира, ја не сум организатор на ништо, само да си кажам. Може, ајде, ако преживеам, добро. И викам, дечки, 9 сати, а ние требаше уште нешто да се довидиме, нели не премести од кафичот со друштво. Викам, дечки, 9 сати, ние ако почнеме еден по еден да се сликаме, нема до 12 завршиме, морам да фатам 10, 10 и нешто патот на кај дома, живеам на другата страна од Скопје, утраче во Скопје. Молам, газ, газ, дај да направиме група. Каква групна, фаќа, сите слика, то вона е два и некако ги наредив за групна. Мислам, еве, погледнете. Не се гледа ништо, партал. Ја лупаат колата, мислам дека прска све, али ја се сликнав со сите што можам, морам да идам пошто полиција ќе... Ле, хаоса. Хаоса. Нека не лупаат по колата, нека не лупаат по колата. Не лупајте по... Ле, ке озгазам, брат, види пред кола ми иде. Ај, ај натисни ме, натисни ме. Ово е тебе или ни? Дечки, кој сакаш, бе? Не лупајте колата, не лупајте колата, не лупајте колата, брат. Дај нека ме пушти овој да излезам жити го. Ле, нека не ја лупаат колата ти. Хаос, брат. Кајде ме, лево, десно? Десно. Како бе десно, брат? Немој. Иди. Ајде си те дезинфекција на рак. Да, зима нешто. Ау, брат. Добро. Ајде. Ау, брат. Дезинфекцирај шофшанот. Ај. Лежа га ти е држава, Драчево. Да, да. Дечки, да, тоа сликите ви во влогот. Поздрав до сите. Цело Драчево? Да, цело Драчево, кој се видел на слики, супер. Само не може, нема шанси, до 12 нема шанси. Така да е, тоа беше интересно искуство. Тие што се видовте на слики и што се гледате, супер. За другите се извинувам, дечки, ама толку гужва имаше, немаше шанси у слика да се фати се. Среќа се расчистивме за брзо, пошто таму се потеп, викам се, ако дое полиција, кој е крив? Јас сум крив, јас сум ги собрал. Така да е, дечки, друг пат собиранки, такви за време на COVID-19, не. Хаос. Али еј, никој не беше повреден, се снајдовме некако топе, така да идеме на следна тема за влогот, а тоа е... Денеска сакам да направиме нешто невидено на овој канал. Седам тука горе, кај што треба ми се прави спратот мој, али е чисто хаос тука. Океј, значи... Да ви објаснам шо правиме, значи... Ги знаете оние снимки каде што звезди прелетуваат и онака астролошки, астрономски... Какви да се таймлепсови преку цела ноќ? Епа, ако ја остеш камерата, она шатер спик, кога ќе сликне да гледа и да пушти, нешто као night mode на новите телефони, е, буквално тоа. Нели треба да држиш смирене, па ако остеш на трипот камерата, и ако и дозволиш доволно светло да влезе у камерата, камерата може да гледа доста у темница. Како, например, еви на видео, гледате дека ништо не гледат он дека, и са, ја полека ќе дозволувам поише светло у камерата, ама тоа значи, поише чека меѓу фреймови, гледате сака како сецка цела, затоа треба трипот за да на движење на рака не биде заматено. Али ја дозволувам поише светлина, гледате како е убаво осветлено се. Тоа што не можевте да го видите, сега го гледате. Али сега ќе вратам, пошто волку сецкање не ви треба. Така да, користеки го тоа, сега со трипот ќе зеам. Ќе наместам камерава негде, оу, не ме гледате, негде на тараса. Вака да оставам камерава. Ова да го снима вака. Таймлепс од дова. Ја најдовме посакуваната локација, така да, ја се ќе ја наместам камерата и еве го резултатот.
Добро, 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 добро. Марко решава да снима звезди, почна да му врне у 2.5. Окей, назад Калино Моме. Така да ја ми заврна и не испадна ништо тоа што сакав звезди да се гледат свет. Дојде облаци и не се гледат звезди, само на првите моменти, но затоа... Направив втор таймлепс, денски. Таја, се надам нека ви се допадна лета облаци, буквално камера ве остави цел ден на слика од сабајле до вечер. Ја обожавам да правам таймлепси кога ќе имам прилика каде што ќе биде птен ведро небо и негде надвор од градов за да нема такви сиви светлини што ги гледавте. Ќе направам таймлепс асален да фатиме стварно звезди, звезди. Треба да е многу темно од страната бидејќи секое светло тогаш влијае кога камерава со зеницата, односно со шатерот гледа многу долго. Така да ја негде на планина или негде у некоја котлина каде што е чист воздух, мислам дека може да направиме многу јак астролошки таймлепс. Мислам дека убаво кажа. Е, сега може да дојме до мојот роден ден. Еј, хепи бърти ту ми. Брат, знаев дека Стефан е прв, иначе прочитате го ова, паузирајте видео. Идам да си ја читам по раката. Хепи бърти. Значи... Благица. Благица. Hello. На балканско ниво со твојот глас те паше прво место и очекував кога ќе ми пееш Happy Birthday да биде парем една нота у скала. Ау, сега сте наљут? Happy Birthday. Не се лјачкото, Благица. Благица, да сконцентрирај се. Happy Birthday. You, bitch. Ај, добро утро. По раките, тера. Сакам торта да... Ама не е готова. А, не е готова. Ај, после ќе видите торта. Че доста ме гледат у пижами. Да, така се тетира нова камера. Пензионерот, GP is a back. Yeah. Ја стварно немам ништо исплатено за мојов роден ден. Леле, 27 наполнив, остарев, ова со брадава не помага што не ми е избришена. Чичко GP да ве научи 27 година денес тој ќе наполни. Не, ова е веќе премногу. Што е ова, мајка? Види, од чоколадо дрови. И пишува. Момо, да не се замараш, малце. Мераци, а? Да, бе, малце. Програмерски букви. А, Морко? Ај! Тортата е спремна. Филмски. Мо. Ај, одлучи се кирилица, латиница, стаира тука. Хепи бърди мап. А шо е клавиров од страна? А дека сум и музичар и со програмерски фон. Така дека правам, дека правам. Па боле торта не сум имал, што е ова, види го. Да шутира, нара. Рато да шутира? Ајде. Да. Пун газ. Ете. Не, сега веќе има смисла. Леле, колко е убава, види филмски вака, патем, со фокус, без фокус. Много е убава. Чекай, мол. Шо ми стигна пред врата? Бе, буквално до сега се тушира и мајка ми каже дека едно девојче и дете биле на врата. Значи прво да кажам дека тојање дома не поддржува. Сум кажал и во видео и пак ќе кажам. Сепак тоа се приватен простор каде што само тоа ми е приватно место и не треба тогаш да сум ангажиран за сликање и за искачање надвор и се. Тука одмарам, тука живеам, али ми кажа мајка ми девојче и мало дете и еве позади пишува нова, знам кој се. Ема и Андрија од Охрид. Морам ова да ви го покажам пошто јас сум воодушевен. Ево, текстчето и мора да видите. Зашто станува ова збор. Ова е најакото нешто што го имам добиено, зашто е толку точно нацртано, е толку јак убаво. Ова е, претпоставам, човекот што го цртал. Много е добро. Много е добро. Ненормално многу е добро. Ова е прејако. Сите детали се. Шо? Ова е лаптопот? Вајда. Слушалките. Плейбатенот, компјутерот, али ликот ми е однако од сите портрети што сум ги добил. Мислам дека на овој сум нај точно нацртан од сите фанмејлови. Што е ова срамота прашина, Марко Пек? Ема и Андреј, фалави од се срце. Предпоставам идејата повеќе била најма, така да ема фала ти многу. Прекрасен подарок за роден ден, преубаво е. Ова ќе биде закачено негде соба, само да видиме каде. Ај ќе му најдам место, али преаке портретов. Се една сторија ќе остане. Само уште денов да не беше облаци на роден ден, немаше да биде проблем, мислам. Што?
Šta je? Aj, ne može poslije da vrne. Znači ona vidi ono prethodni od blok kaj što vrneše, so grad kada što majka mi ideše kola da parkira. To je den u stvari beše rodinden na sestra mi. I vrneše ne iza. Sajme. Tu je ova na rodinden i naši samo ni vrne. Marko, ne znam... Ovo je naj... Ova sveke najveke gorila u život. Poveke što gorila nemam vidjeno. Znači slatkarnici ne gdje se ravni na tordanu. Ama najseriozno. Rodin dene deno što me čeka me cijela godina, cijela godina. Rodin dene deno što go saka. Mata li majka so? Rodin dene deno što go čeka me cijela godina, cijela godina. Така да, тоа беа некои брзи снимки од се што се дешаваше сите овие дена кога немаше видео кај мене на YouTube. Собирам материјали, снимам и ставам во еден влог, така да ако нема некој друго посебно видео, сакам вака да ви го прикажам најбесниот дел од мојот живот, така да долго ви се допадна дечки овој влог, не заборавајте да ставите лайк, ако не дизлайк, ја нам дружно повеќе да кажам, освен дека пратете ме на Instagram тука. Добро, многу беше високо тука. Многу наскоро ќе го правам оно видео што кој знае од кога сакам да го правам, а тоа е вие го контролирате мојот ден. А под наскоро сакам да кажам недела. Така да следете ме тука, знаете како е на стори, ќе ставам нели што да правам, вие бирате, ја тоа го правам, но со повеќе опции. Значи сакам да го направам најлудото, вие го контролирате мојот ден тип на видео. Така да пратете Инстаграм, видеото сигурно ќе почне 8-9 за бајле бидејќи цел ден. Така да некој ден од наредната недела, четврток, петок, сабота, тие денови, го правиме тоа видео, така да останете у Екно долаш, останете ми поздравени, а ние ќе се видиме во наредното видео или стрим на втор канал, зависи што побрзо дое, така да чао, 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 чао. Ја знам за кратеко мене, но за тоа ви треба многу време, дур спорите од страна, ја империја си градам.